Почитуван заменик министер, не се сложувам. Законот не се однесува за луѓе кои имаат три или пет стана. Законот се однесува за секој кој има втор објект. Втор објект, викендичките не се водат како викендички, се водат како објекти. Тоа треба да го знаете. Не знам како ќе ги иземете, добро е да се иземат, меѓутоа не знам како ќе го иземете, затоа што не се водат како викендички. Нема таков термин во катастар, има стамбени објекти. Куќа и стан. Второ, не ви е алиби државата да си плаќа на државата. Од буџетот во буџетот, што ќе осети државата? Што ќе осети државата затоа што Министерство за труд и социјала не знае да го менаџира некое детско летовалиште? Ништо. Само ќе книжете, фактурирате бројки. Почитуван министер, направете бизнис клима, тоа да се стави во функција. Тогаш ќе бидеме држава. Благодарам. Со даноци ништо не правите. Благодарам. Маја Морачанин, реплика. Маја Морачанин, реплика.